Здраво на сите, јас сум Дарко Симуновски, криптоексперт, портфолио стратег и уредник на tokenpadok.com. Во денешно време, сите ние сме пренатрупани со премногу информации од криптосветот. Но прашањето е, кои од овие информации се вистински? Кои од овие информации се правилни? Јас после долгогодишно истражување и учење од ова област криптосветот, ја напишав книгата «Фундаменти на криптоиндустријата» со цел да им помогнам на ините инвеститори да имаат да дофат правата информација. Ова книга се состои од 9 модули. И тоа, прв модул – економија и финансиски средства, втор модул – блокчейн технологија, трет модул – дигитални средства, односно криптовалути и рударање, четврт модул – класификација на крипто пазарот, пети модул тргување и анализи, вклучувајќи техничка и фундаментална анализа, шести модул паричници и децентрализирани финансии, седми модул NFT, односно незаменлив токен, осми модул Web3, односно третата генерација на интернетот и последниот модул дигитална валута на централна банка. И многу други информации.